Мариово е место кое изобилува со историја, традиција, но и недопрена убавина. Оние кои првпат ги посетуваат овие предели се воодушевени, не само од природата, туку и од културно-историското богатство. Едно од тие места е селото Зовеч, кое стана препознатливо по камениот мост кој уште се нарекува и филмски мост. Непознатиот македонски режисер Милчо Манчевски беше инспириран од оваа убавина и токму во Зовеч се снимани сцени одиграни од филм Прашина. Но не само Прашина, на мостот и во Мариово се снимани сцени и за најновиот филм на Манчевски Врба. Камениот мост во Зовеч е една од најпрекрасните гледки во цело Мариово, а токму тој се вбројува меѓу најубавите архитектонски творевини во овој крај. Изграден е од камен, од делкани и приделкани камени блокови, има лачна форма и прилагоден е на конфигурацијата на теренот. На местото на овој мост до 1950 година постоел дрвен мост кој не бил сигурен и бил многу тесен. Според кажувањата на селаните, мостот се преполовил под товарот на еден локален селанец кој заедно со воловите и запрежната кола паднал во реката. Селаните го извадиле и него и воловите, а тој преживеал. Тогаш, селото решило на местото на стариот мост да се изгради нов камен мост. Во долниот дел, во близина на реката, изградена е воденица, која населението ја користело за мелење житарки. Мостот и воденицата го добиле сегашниот лик во 2014 година. Непосредно кај приодот кон мостот на една висока карпа е насликан светецот Свети Ѓорги, кој е еден вид на остаток од црквичето кој во минатото постоело таму. Селото Зовеч се наоѓа на 50 километри од Битола и е дел од општина Новаци. Сместено е на една карпеста зарамнетост веднаш над самиот лев брег на Градешка река, расположено меѓу два ридски гребени на југ и север. Заради одличната местоположба и природните убавини, често е посетувано од велосипедистите, планинарите и е дел од офроуд турите. Иако напуштено и со многу малку жители, селото последните години заживува за викенд и за празници, не само туристи од Македонија, туку и многу странци доаѓаат да го видат познатиот филмски мост. Но и да ја пробаат традиционалната храна на Митко Крстевски, кој својата стара куќа ја претвори во едно куќа. Домашно селско лепче печено во фурна, мазник, месо, компири кои се готват под сач. Се е уредено во традиционален стил. Ги има и пронајдените работи од Првата светска војна, кои се нем сведок за ова место кое изобилува со историја. Тука, пред стотина години, војски од сите страни ги водеа своите битки. Зовеч лесно може да стане туристичко место. Јас немам никаква врска со мојата фамилија, да речем со Мариовскиот дел, а ме веќе петта година сум овде. Значи, благодарение на комшијата мој Митко и скоро секој викенд сум тука. Прво, ајде да речем природата, рајатот, мирот, познатиот Зовичкиот мост, да кажам, и големата природа што има покрај страната од другата страна на мостот, што уште не е многу посетители што ја тука не ја знаат, не имат прошетано. И нормално околните села што се околу Зовеч има стварно што треба да се посетат и да се видат. Првата година беше нормално сите што се од околните места на Зовеч, да речам, од претежно од Битола, а како што гледам како што идат годините, како што поминуваат годините, значи многу гледам посетители од Скопје, од Левскиот дел, од Велес и да напоменам, значи многу странци што е добро за нашата земја. Јас сум првпат на ова место и морам да признам дека вчудоневиден сум. Не очекував дека баш ова место ќе ми даде таков шмек и таква убавина. Па јас мислам дека не сме свесни што поседуваме ние во околината на Битола. Доволно е само за одреден викенд да направиме мала тура или излет во околината, да постанеме малку повеќе свесни за она што го поседуваме во овој регион. Овие природни убавини кои што ги имаме, мислам дека може да привлечат доста туристи, не само домашни туристи. Јас мислам дека дока можеме да развиме рурален и селски туризам, како што го нарекуваат, со доста природна и здрава храна од сегде од светот, посебно од Западна Европа, бидејќи тие ги привлекуваат ваквите места. Моментално во селото постојано живеат неколку домакинства. Голем број на поранешни селени жители и нивни потомци се уште поседуваат и ги посетуваат своите куќи, од кои дел се обновени, а дел ги обработуваат и своите имоти. За време на летниот период, селската слава Митровден и одржувањето на Зовичката средба, во селото се собираат стотина луѓе.